Освен зелката како најбаран производ денеска на петочниот пазарен ден, еден од најбараните други производи е младата тиквичка. Меѓутоа, нешто повеќе за младата тиквичка со нашиот соговорник, господинот Раде Ангелов. Господине Ангелов, ова е ваше производство. Да, лично мое производство. Прво, добро утро и добар ден на сите граѓани на град Штип. Ги поздравувам, посебно моите купувачи. Така, само да ми кажете, по што можеме да ја познаеме дека оваа млада тиквичка е квалитетна? Прво, младо дете да ќе приметите, значи, бојата прво многу е битна, многу е битна и еднаквоста на тиквата. Значи, гледаш, колку е тука, толку и тука, нема семе внатре. Додека ако е топчеста одзади, значи има семки. Така. Значи, ова ти е ептем млада. Колку е цената и дали е барана денес? 30 денари, 20 денари од парче имам. Поситните ги даваме 20, покрупните 30. Значи, барана тиква. Речиси во сред зима, тиква 30 денари, цело лето беше 30 денари. А кога се сади, кога е бербата? Ова е садена во август месец тиквата, значи сега е бербата. Добро. Во фолија, исклучиво во фолија, иначе онака не. Зошто? Па затоа што има ладни и температури и мене климата, што чим сме климата и развитокот, значи, растот на тиквата опаѓа. Разликата во температура не ја треба. Многу е битна разликата на температура. Значи, треба еднаква температура да има. А бара ли посебни услови, еве рековте температурата, да, бара посебна почва и слично? Не, почвата не е толку битна како што е температурата битна. И сега, да, бараат ли потрошувачите совет како да ја употребат, дали во салата, дали во туршија или како? И во туршија и во салата најбитно е тиквата, веќината, може 90% од потрошувачите знаат како се употребува тиквата, па прават и ќофтиња од неа, па прават и други работи, најразлични. И сок, и се. Значи, знаат повеќе од мене и купувачите. Фала ти многу. Значи, почитувани гледачи, се уште не е доцна да тука да дојдете, да повелете и да си ја купите младата тиква, затоа што навистина ќе ви биде плус во вашиот дневни оброк, се разбира, меѓутоа и за дел од вашата зимница, ако веќе не е завршена. Во продолжение, ова се цените на останатите производи од денешниот петочен пазарен ден во Штип. Млада тиква 20 денари за парче, но може да се најде и 30 денари за килограм. Домати 30 до 40 денари за килограм, тиква 40, краставици од 20 до 35, пипер од 50 до 70, карфиол 60 денари за килограм, јаболка од 30 до 60, круши од 100 до 130, јапонско јаболко 60 и спанак 60 денари за килограм.